Животот на Прача Рузвелт. Невиност. Животот на Прача Рузвелт е драма која го опишува животот во Сао Пауло, во кој сите се осамени, а сепак се грижат еден за друг. Сите ликови имаат животни соништа, но од утро до вечер се зафатени со обидите да преживеат во непредвидливата бразилска метропола. Лоер оваа драма ја напиша токму во Сао Пауло, каде што културните стереотипи велат дека сите танцуваат, пеат и се смеат и нема простор за депресија. Но германската авторка го преобразува ова клише во гротеска, во која животот е полн со неправди, а уништувањето демне зад секоја, макар и мала, човечка среќа. Невиност, пак, е драма составена од приказни кои се случуваат на маргините на модерното општество. Текст кој на прв поглед е длабоко песимистичен, но во исто време е напишан на толку весел и јасен начин. Воздржаниот оптимизам се чувствува во убавината на јазикот и желбата на ликовите да преживеат. Драмскиот текст истовремено зборува за крупните прашања на човештвото, но и за ситните секојдневни појави. За се што ни го прави животот таков каков што е, со тивка надеж дека постои бегство, или барем некој вид на пат или цел. Невиност, според критичарите, е најдобриот, најинтензивниот и најестетскиот текст на Лоер. Поетска елегија на лингвистичката убавина и сила, проткаена со темна болка и саркастичен гнев.